Волшебниот збор. Здраво, дечиња! Јас сум Зоранчо. Сакам да ви кажам дека јас, покрај моите другарчиња со кои си играм на игралиштето, имам и интересни другарчиња во мојот двор. Тоа се Петлето, Мачето, Прасенцето и кучето Шарко. Со нив е многу интересно. Еве сега, одлучив со мојата топка да си поиграм заедно со нив, но најпрво да ги повикам. Топкичка си имам, со неа си играм јас, шут на лево, шут на десно. О, ми падна топката во дворот на чичко Мите. Одам да ја побарам. Супер! Чичко Мите седи и чита весник во дворот. Еј, чичко, дај ми ја топката! Дај ми ја топката кога ти велам! Дај ми ја топката кога ти велам! Зошто плачеш, Зоранчо? Топката ми падна во другиот двор, чичко Мите ми ја зеде, му ја побарав јас, а тој не ми ја дава. А, така ли? Почекај, јас ќе му ја побарам. Чекај да се поткачам на оградава. Чичко, дај му ја топката на Зоран. Дај му ја топката, глув ли си? Зошто не ни ја даваш топката? Еј, зошто плачете вие двајца? Топката на Зоранчо му падна. Оној чичко ја земал и не му ја дава. А, мене тој не смее да не ми ја даде. Еј, чичко, таа топка е на нашиот Зоран. Дај му ја. Дај му ја кога ти велам. Не слушаш ли дека Зоранчо плаче? Дај ми ја топката. Каков е тој концерт? Толкава врева сте дигнале, децата не можат да ми заспијат од вашето викање. Топката на Зоран му падна ене онам и чичкото не сака да ни ја даде. А, затоа ли сте дигнале толкава врева вие тројца? Еве јас ќе му ја побарам, мене сигурно тој ќе ми ја даде. Чичко, дај ми ја мене топката. Што, што, не слушнав, што рече? Чичко, треба децата да ми спијат, а тука сите плачат по топката. Грух, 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 грух. Што е ова? Што се случило овде? Секогаш кога ме нема ќе се случи нешто лошо. Зошто плачете? Топката на Зоранчо паднала во другиот двор. Му ја бараме на чичкото, а тој не ни ја дава и толку. А, така ли? А го употребивте ли волшебниот збор кога му ја баравте топката? Каков, каков, каков волшебен збор? Па зарем не го знаете? Јас ќе се обидам сега, слушнете ме и видете што ќе се случи. Тој мене не ми ја даде што е лично моја топката, па тебе ќе ти ја дал. Напразно ќе ја бараш. Да не мислиш повеќе ќе те послуша од нас. А може да е глув човек он? Слушајте внимателно. Чичко, ве молам, дајте ни ја топката. Ура, ура, успеа, Шарко, успеа! Е, зошто токму тебе ти ја врати? Ми помогна волшебниот збор. А кој е тој збор? Дечиња, вие разбравте ли кој е тој збор? Така е, тој збор е ве молам, односно те молам.